Добро вечер, Македонијот. 12-то издание на Ноќниот експрес. Зоран, Гега. Јас сум Штоле Новов. Снежана Новаковска не е нова, втор пат и ова. Тука сум. Вечерво имаме 6 изборна единица. Тројка, 2-1, така? Вие сте гости вртето, 6 изборна единица, така? Така му дојде. Се е запазено, да. Така, сигурно. Мислам дека може би ова ќе се смени 6 изборна единица, бидејќи некако неубаво ми дојде, бидејќи сме на крај. Нема, не даваат големите една изборна единица да се направи, тоа ќе сите ќе видиме исто. На значи, реков, портал или партали, дигитална единица или дигитална пропаганда, Оровел или демократија, од пижама новинарство до тешка пропагандна машинерија. Пижама новинарство, блоговите од дома пишуваш, тоа е Фейсбук, ќе зборуваме малку подоцна за тоа колку новинарството е трансформирано, колку има потреба од него, со новите технологии, може ли да преживе и обстане сериозен интернет медиум во Македонија? Тоа се нашите главни пароли и прашања за вечерва. Што најчесто читате, кои сајтови ги отварате, на кој начин ги добивате информациите, преку социјални медиуми или преку агрегатите како TimeMK, Grid, како ги читате информациите на компјутер, лаптоп, таблет, мобилен, им верувате ли на интернет медиумите, гледате ли телевизија, слушате ли радио на интернет, на мобилен, сте напишали ли коментар на некој текст објавен на порталите? Нема да ви учиме да ви попуваме, туку ќе разговараме и ќе се обидеме од вас да научиме повеќе за вашите интернет навики. Јавете се на 032-397-717, 397-707 или испраќате пораки на 142-177, а тука е и Twitter, Facebook. Так, значи можат да ни пишуваат и на Facebook, Радио Мрежа канал 77, или евентуално ако ни е Twitter джите, што јас ги љубам најмногу, користат хаштагот Ноќен експрес. И тука веќе ќе се дружиме, ќе си коментираме, затоа што тука сме најсилни. 140 карактери, сосема доволно да кажеш една вест, а? Да. Еве ги нашите први гости, Сашо Мартановски Трендор и Александр Дамаски. Наш гостин ќе биде подоцна и Ацо Кабранов. Сакам сите заедно ги ставам во студиото, ама дајчето ни е тесно. Имам проблем, односно имав проблем, ја мислев политичарите се најискарени, они ќе се спаздрат, ќе се договорат на крајот, глумат повеќе. Овие собствениците на порталите, уредниците, директорите, ја мислам дека по-раскарани од нив нема. Кој ќе ти биде гостин? Е, па чекај, со него вака, така... Ја тоа не ти окажам. Не можам. Јас тако нешто не кажам. Мала е барата или многу пари правите, па... Многу се раскарани. Све е до парата, мислам, стварно, ја исто и да се оградам од ова прашање, пошто ја не поставив ни еден услов. Ја не реков за вас. Али тоа е така, шо помал човек, толку по суетите се поголеми. Веројатно така и со порталите, вајде. Они се... Значи, како ќе растат, така суетите... Ке станат по овој луѓе, само треба да преживееме ние со тие портали. Ако пораснете како индекс, може да ви се случи Северина да ви го земе за малку сайтот, за 13, колку пари беше? Па, тој Бабич е уште жив, колку што ја... Индекс и работи, и е на Бабич. Уште е на Бабич, да. И кај нас удава кој на кој е не знам, кај нас колку чини еден да го продадат. Имам, знам ситуација кој колку... Зависи која има Северина на сайт. Нема е никога. Тоа зависи, зависи. Македонска Северина или таа Северина? Не знам која Северина, може да развиеме дебата. Не, колку чини еден да разработа сайт? Има ли интерес за тоа или бизнесмените уште не прочитале? Не ја дознале, предпоставам, моките уште, да, моките е голема, не се уште, некој се зголемува моките, меѓутоа, зборуваме за навистина мали пари, за навистина мал бизнес, кој што се уште е на работ, на обстанока. Тај го и третиот гост, Ацо Кабранов, Либертас, вие сте 4, они се 26, не знам колку се, вие сте... Да, не знам, да, не го... Околу 4 години. Не правите годишни на тоа, како не славите? Не. Нема потреба. Нема потреба тоа. Ацо, исто искуство имаш од телевизија, како Трендо, во Канал 5, во А1. Што е разликата? 10 години во радио. И во радио, да. Македонско радио. Таму ти се почитуваш. Што е разликата? Ова е небо и земја, или? Порталите? Да, ова што сега го работи. Па не, слично исто. Ја не гледам некоја разлика, се е тоа новинарство. Инаку, моја најголема љубов е радио, не е телевизија.
Може би интернетот представува простор каде што може би да бидете посвојствени, посвои и никој нели да не ви наредува над глава. Може би така би го објасниле. Затоа што сите некако од телевизија се префрлаат на интернет. Не знам, ја немав баш искуство дека некој ми стоел над глава и ми наредувал. Mm-hmm. Ја имав таа привилегија по македонското радио во тоа време. Имаше најголема доверба. Имаше најголема слобода. Познам тоа. После тоа во АЕДЕР... Не за тие 3-4 години ентузијазам, додека ги фатија конците политичарите. Да, но морам да бидам искрен да кажам дека стварно немавме пресија. И тоа беше срекна околно за нас. Беше така тогаш, референдум. Да. Тука најголема заслуга имаше Чашвиле. Он беше директор на македонското радио. И стварно имавме слобода младите и не форсираше. После бев 11 години во АЕДЕН, по тоа златно време на АЕДЕН, искрено морам да кажам. Важеше за специјалист за наслови, за ние најавите. Форшпани, па како да, ми ги да, форшпани, да. Колку тоа помага или одмага сега? Многу помага. Па тоа е најбитно. По интернетот има уште како блиц курија. Како читател и наслови, читам, умре полицаец, умрел во Танзанија, тоа е манипулативен наслов. Добре, или умре Караджиш. Во тоа. Ама не инако, радувам, мора да бидем искрени, да признаеме дека насловот игра многу важна улога. Кажи, јас, како читател или гледател... Ке пременувате, што се случува кога ќе се напиете Кока-Кола и ајде се. Ке го отвориш, нема ништо. Не, сега така, ако ги релативизираме, не е така, него насловот игра битна улога. Го имаме Александра Спасовски Сарма од Прес 24. Добро вече, дали се слушаме? Да, здраво, Столе, се слушаме, поздрав за тебе и за твоите слушатели. Сарма, одма директно прашање. Госте, знаеш кои се тука? Дамовски, Мацановски и Кабранов. Поздрав за сите. Директно прашање. Во тие дебатите, те треба, те не треба регулација, и сега да не дајме толку, авторските права беа пресудни и имаше многу обвинувања кој од каде крадал, меѓу другото и за Прес 24 фотографии. Па Сарма објаснуваше, не ги знаете правилата за интернет. Го расчистите ли тоа? Видете, тоа многу лесно ќе се расчисти кога би се донел еден закон за авторски право, односно би се вовеле некои измени во законот. Меѓутоа, во актуелна ситуација, очигледно и на сите кои што работиме во овој во оваа среда ни останува само меѓусебно да се обвинуваме од кого што украл. То таква е каква што е ситуацијата. Многу лесно се решава тоа со регулација во целиот сектор, меѓутоа таква е состојбата. Имаше еден обид, пропадна, се надеваме дека во некоја поблиска иднина ќе конечно ќе го доживееме тоа комплетно регулирање на просторот кое што ќе ги случува и авторските права, се разбира. Што покажува вашето искуство? Антески кажа, македонците на интернет сакаат да фаќаат сеир, гледаат фотогалерии, спорт и убави девојки и момци. Оф, па, од нашето искуство вели дека највеќе се најголемо внимание привлекуваат баш оние вести кои што се во делот на забавата. Се разбира, кога има ситуации кои што се, ајде да речем, потензични, поминуваат и вестите од политиката, меѓутоа главно се се фокусира на вестите од забавата. И тоа не е тренд само во Македонија. Јас ги следам, барем пазарите во окружувањето, во Србија, во Хрватска. Исте трендот. Сите портали, во најголем дел, најчитаните вести им се делот на забавата. И македонците не се тука исклучок. Предпоставам... Има ли исклучок? Кој политички наслов имал најголема читаност? Како? Исклучоци има ли од политичарите? Затоа што имаше едно истражување, например, за Вест, која ќе ставате наслов на некој политичар, драстично пагал тиражат, а девојките секојаш вршиле работа. Има ли исклучок кај вас, например, во Прес 24? Не знам како оди тоа во печатените медиуми, меѓутоа оно што можам да ви го кажам во интернет медиумите, не е битно кого ќе ставите на наслов, битно е што ќе напишете за него. Е сега, ако е веста бомбастична, ако е интересна, не е битно кој е. Меѓутоа, главно, тренд е да се читаат тоа кај вестите од забава. Треба да се има во предвид дека интернет медиумите во Македонија, па и во регионот, во најголем дел зависат од
социјалните мрежи. Значи, социјалните мрежи се најголемиот прилив на, на посети доаѓа токму од социјалните мрежи. Е, сега тргнете секој од себе. Вие седнувате на, на Facebook или еден, еден просечен читател седнува на Facebook за да се релаксира во најголем дел. И си ги пикива линковите, односно насловите кои што го релаксираат. И од, од таму најголем дел од, односно најпопуларни вести, секогаш се вестите кои што, нели, но се, се радуваме да забава, меѓутоа треба да се има предвид исто така дека кога има информација која што е ексклузивна, црна хроника, тоа е оно што просечниот читател сака многу да чита. Спасовски, кој е според вашата евиденција нај, е, првите пет најчитани вести? Не го разбрав прашањето, не да слушнав добро, извинете. Водите ли евиденција на топ најчитаните вести во вашата историја до сега, през дајчите? Ао, не, немаме, видете, ние имаме во овој, во окружување прилично долга историја. Типа, години сме на пазарот. Не можам сега да ви кажам точно која е најчитана вест, меѓутоа можам да ви кажам кога се случувало серверите да не издржуваат посетеност. Например, кога беше случајот со Смилковското езеро, имавме еден силен прилив на посети. Кога објавивме дека Стево Пендаровски ќе биде кандидат за председател уште пред да дојде конгресот на СДСМ, исто така имавме еден сериозен прилив на посети, каде што моравме да ги разбудиме техничарите и среде ног да работат. Имало ситуации. Го сака на Пендаровски, тоа е индикатор интересен. Го сака ли излеа или го мразали, не е битно. Лайк, дислайк, публицитет има, така? Не, ние не водиме таква евиденција дали го сакали или го мразали. Веста како вест беше интересна, јавност исчекуваше кој ќе биде со оглед на тоа. Од другата страна, веќе беше јасно дека Иванов ќе биде кандидат за председател на ДМРО. Беше интересно кој ќе биде неговиот против кандидат и тоа беше интересно. Бибер има колку лайкови, толку и дислайкови. И Канго е слично, односно повеќе дислайкови има на, на овој. Не те слушам, тоа многу слабо. На YouTube. На YouTube. Не, на субвенционираниот. Добро, кратко, ако сакаш да ги прашаш нешто гостите и да ми кажеш според тебе, според дискусијата до сегашна, што ќе се случува? Дали социјалните медиуми ќе ги алтернираат порталите, тие самите по себе ќе бидат портали, ќе направат некои алатки, колку што читав, тоа веќе го прави Facebook. Што ќе се случува? Ќе се интегрираат? Секој ќе биде новинар од дома или сериозното новинарство секојаш ќе чини, ќе кошта. Мора да излезеш да ја провериш информацијата, не само да ја напишеш прв. Па видете, и да, оние портали кои што до овој момент не се интегрираат со социјалните мрежи, предпоставам дека заостануваат далеку-далеку. Тоа го знаат сите кои што го работат овој бизнес. Значи, не дека ќе се интегрираат најголем дел од порталите, односно сите по-квалитетни портали, се веќе интегрирани. Не би рекол дека секој од дома ќе може да биде новинар со оглед на тоа дека окей, вие може би ќе видите некоја сообраќајка која што ќе биде со закинати или ќе имате можност да фотографирате, сега си има телефон со камера, меѓутоа тоа ќе ви се случи еднаш во 6 месеци, вие нема да ги добивате информациите редовно. Новинарите имаат избори, работат на терен, да, сосема е различно, не верувам дека на тој начин ќе може да, нели, секој да стане новинар. Сега треба да се има предвид дека денеска многу лесно циркулираат информациите. Поради тоа што, како што веќе кажав, секој има можност да фотографира на улица, да испрати фотографијата. Тоа е сосема нормално. Така, нели, напредува технологијата, напредува начинот на кој што луѓето се информираат и сето тоа е сосема нормално. Не верувам дека добрите новинарски истории, добрите само, информации... уште да ми кажеш со парите како импутот е се поголем, се движи во нагорна линија. Ние на нашиот пазар се соочуваме со еден клучен проблем, односно одредени фактори го прават дисторзија на пазарот, ја пореметуваат самата конкурентност. Што се однесува до тоа како дали растат приходите, да, од година во година се поголеме колачот кој што маркетинг агенциите и сериозните огласувачи го отделуваат за интернет порталите. Тоа не е тренд само во Македонија, тоа е тренд на секаде во светот, но и современо треба да имаме предвид дека и расте, константно расте вкупниот број на посетители кои што го регистрираат македонските интернет портали. Ако имаше некој, па е, до нова година имахме и официјални мерења од оваа платформа
химију што беше, можеше да се следи како напредуваат македонските интернет портали. Пак ќе кажам, треба да се имамо предвид дека македонската публика сем што е далеку, далеку кога се кога станува збор за информирање од интернет, зад оние во регионот. Еве ќе ви дадам една споредба. Например, во Македонија најчитаниот интернет портал има меѓу 6-7 милиони посети месечно, значи зборуваме за визит. Во Хрватска, која што е колку има двојно повеќе жители од Македонија, најчитаниот портал има над 40-50 милиони посети. Да не зборуваме за Србија. Значи, е, можете да направите математиката колку се ние далеко За крај, да, прашањето до гостите, ако сакат нешто да те прашат, јас конкретно, не ли е малку чудно, првите места на посетеност во Македонија, кај интернет порталите, ги држат портали кои што според странските амбасади се уста на владата, како ги викаат? Па тоа само зборува за тоа колку добри проценки направиле странските амбасади. Знаете, ако се, не знам зашто се водиме од проценките на странските амбасади. Ова е пазар кој што лесно се мери. Значи имаме бројки и тие покажуваат. Ако публиката го прифаќа производот, значи има релевантна бројка. Се знае дека 5 е поголемо од 4 и нема тука што повеќе да се дебатира и да се коментира. Што тоа? Нема финти со Фейсбукот, со купување, со плакење нешто? Па не би рекол дека тоа се финти. Сите што сакаат, на сите портали им стои можноста да се рекламираат на Фейсбук. И тоа не е ништо ново, тоа не го измислихме ние во Македонија. Тоа го прават портали од типот на BuzzFeed, на Huffington Post, значи портали кои што се нешто значат во целиот овој бизнес. И сега не знам што е тука, какви се тие манипулати кои што би можеле да се прават. Сек се разбира, може да се манипулираат бројачите. Меѓутоа, агенциите кои го закупуваат просторот имаат собствен систем на мерење. Тој систем вие не можете да го манипулирате. Ако... Не, поратамо, Маджо, што пишуваат твитерджиите, Facebook, SNS? Со оглед како што се разви темава, некако и Твитер заедница е баш онака актуелна. Само долго се пишуваше, тоа го коментират ги избрав овие неколку твита, долго се пишуваше по порталите за убиството на пејачка во Србија, а Твитер заедницата поприлично свесна за состојбата и околу важноста на информирањето, буквално експлодира и го исхета ваквото информирање. А така и на многу фина. Има еден твит, вели, портали. За грозното убиство за бабата Урадовиш само објавивте, али затоа за пејачката од Србија ни ги пренесовте и статусите на братучетка. Ево вака и Угурсус има, да и молестам на македонските портали. Јас ја убив српската пејачка. Или пак овој на Мекица и што интересен. Боже ме опрости, ако не убија Јелена, немаше зашто да пишуваат наши портали. Отров. Снежана, ако е занимливо за интернет, никако да прочитаме. Имаме, значи, интересни работи за интернетот, посебно кога станува збор, нели сите сме присутни на интернетот, дори 80% од македонското население користи интернет. Е, сега понекогаш нашето присутство на социјалните медиуми е необходно, меѓутоа кога сакаме да не нема, компаниите не ја овозможуваат ова опција толку лесно. Често, криејќи го делит копчето во конфузното мени и подесувања. Така, за да си зачуваме, за да го зачуваме нашето време, да ја обележиме тога страната justdelete.me. Тоа е страна која што собира директни линкови за убивање на профили, убивање значи под наводници, и сметки на кои им става крај за секогаш. Оваа страна е инаку одличен извор, чие што работа е навистина деликатна. Така, например, за Facebook, линкот оди директно до delete копчето, меѓутоа не се сите такви профили толку едноставни. Прекогаш мора да ги контактирате луѓето од услугите на клиентите. Тие ќе одлучат. Само кликот се мери или и времето на колку чита? Тоа дали според тоа можеш да направиш посериозна анализа? Во секој медиум, значи од почетоците на било кој медиум до денеска се мери колку ти стига гласот и колку ти тежи гласот. Значи нема врска дали е тоа клик или предходно терапијата која истражува пишува дали се задржуваш до една минута. Не, дури и во аналогното време кога биле весниците доминантен медиум, шерот се мереше исто. Не се мерел шерот. На крајот на криштата тоалет хартија секогаш имала поише тираж од било кој весник. Значи, и најголемо влијание. Значи, нема најголемо, бидејќи баш и немаше реклами на тоалет хартија.
За значи, друго влијање. Не бидете... Не дай Боже. Не бидете до таму сигурни дека денеска се мери некако поинако. Се мери како и секогаш во историјата на медиумите. Доколку луѓе стига твојата порака, она што го правиш на медиумот, и колку таа е релевантна за нивниот живот. Влијател, да ги викаме твитерджиите. Оке, ете влијателна. Влијателна. Кога Етме бев обседнат со тоа, колка го е влијанието на Аеден. Не ме интересираше колку е гледаноста, знаев дека е најгледана телевизија, многу ми беше битно колкаво е влијанието, што никој не обрнува внимание. Еве сега викаат сите е најгледана. Да, точно. Зошто е најгледана? Значи, доверба и гледаност се различна. Ама за турските серии? Па не, тоа вистинското влијание на медиумот. Да, тоа е асоциации кратки. Фетај на што ве асоцира? На Фатиме. Или на секс. А Бесник Фетај имаше министр за економија, за шо беше? Фатиме, Фетај. Тоа е твојот секс, не мој. Јас сум фак на Фатиме. Мола? Јас сум фак на Фатиме. А Катица на што те асоцира? На кукла. На колач. Ја мислам дека... Можеш ти да му направиш. На што те асоцира протест? Но овие денеска протестирам, шаренам, сето тоа. Па и дом протестира, или денеска не протестира, не? Денеска не. Немаш. А Заев на што? Оф. На офлет, не? Не. Оф. Мене на, не знам, на различни работи. Не жив и здрав човек, не знам што да ти кажа. Човекот во себе, Ацо, на што те асоцира? Знам да, за кого ме прашува, за Трифон Костовски. Па така му се вика движењето се. Па затоа ти викам, знам. Тргнаја како Фродем. Да. Чибишев на шоте. Човекот. Чибишев. Човекот во себе, тоа беше. Нека ја на Велес. Човекот пред се. Човекот пред се. Не бе, тој едно... Грешно. Изфрадаш го. Тој е во Велес. Се смејам, не знам. Да, тоа му ски изфрадаш. Чади, не. Чади. Јам него му финале со Кабрал. Чибишев на кој пат? Плата на што те си? Плата? Плата, да. Имотен лист. Ама ја, многу ја... Многу лесно ми ги открива тази чеци. Не се да бидам тежок. Сакаш да Бранко на што ја си? Уу, не, но... Долго време. На Бранко да добавам лично, че колегата, не? И тој ако устаеш, ако уште по-добро. Уште по-добро. Немаш ли? Па за финале? Ми го взимај коцкица само. Оу, да, многу сакам. Кодите Бранко коцкица, да, стварно. Па и во ваше време изгледа. И ме врати. Добро, за Јупчо, не ме прашувам за премиер. На што ве асоцира? Футбол. Има за монтаж, има телевизиски програм, еден така. Името на овој новијов ќе го кажев, ама не го знам. Е, тоа е интересно сега. Кој е технички пред изборите, ако е попржино, 100 дена, кој ќе замени, кој ќе дојде? Не, па Либерта се објави дека Груевски уште седи у кабинетот и се јавува и тоа одговорно. Да, добро, номинално. Одговорно тврдам дека седи на Илинденска број 2. Јас ви благодарам. Да. Може ли кратки препораки, кратки инструкции да им кажете на слушателите, на граѓаните, како најбрзо, најдобро и најправилно се информират на интернет, што да читаат, што да избегнуваат, кои наслови се лажњаци, бомбастични, препораки за живење во дигитална доба. Избегнуваат. Затоа што има информација дека веќе границата оди нагоре. Не, едуцирани се граѓаните знаат што во користење на интернет. Што сакаат да читаат, немој да мислиме дека не се едуцирани. Едуцирани се. Може да читаат некои... Зборуваме за медиумска писменост. Ако речеме ефтини портали, може онака чисто од зезање и од да се посмеат. Инаку не е дека не се едуцирани, поготово и овие што се на интернет. Но ја немам некој кратко правило, затоа што моите правила стварно важат од 2000-та година и јас се обидувам да правам публиката или да ја негуваш публиката, не да ја следиш у низините потреби, затоа што ако се следи публиката, тоа што секојаш е едно тегнење на кај дното, знаеш, ќе упали невидено, ексклузивно, шокантно, ќе видиш дека ќе ти упали и онда идеш со цело време со тие и публиката, она што е
лековерна и овие што се лековерни водачи на медиуми, полека се се буткаат самите на кедното. Треба со публиката да се работи, значи искрено, без разлика на тоа колку боли во Google Analytics бројки, колку ги изгубиш. Битно е малку да ја форматираш, да ја научиш, да порочита повеќе од наслов, да свати ако пет пати ти каже еден портал дека е нешто невидено, да сватиш дека не можеш пет пати невидени работи да гледаш на ден. Значи се е до оние што ги водат медиумите. Малку чисто човечка одговорност треба да имат кон оно што го прават, за да не се валкаме во калта со тие шокантности што не постојат. Сашо, кратко. Да се избегнуваат социјалните мрежи како трафика, да си дојде на трафиката, меѓутоа да се избере, навистина да се избере, да не чека некој да му флешне на компјутерот, туку да си го избере оно што сака да го чита без разлика дали е шокантно или не шокантно, и да си ја најде, да си го најде својот пат таму, да не зависи од некои други водачи. Значи без разлика на платформите, новинарството сериозно останува и понатаму, не може да изумре, мора да имаш сериозно, студиозно истражување, проверка. Се разбира, сега. Пижама новинарство не е возможно, освен кај некои. Сега е возможно, во моментот. Сега уште е возможно. Се разбира дека е возможно, гледаме што се случува, меѓутоа работата е нели да го едуцираме. Јас благодарам за разговорот. Рафинерија ќе го слушаме. Ацо Кабранов, Либертас, Сашо Мацански, Трендо, Офнет, Александр Дамовски, МКД.МК. Трајче Гогов, Перика, Зоран Мачовски, Снежана Ваковска. Јас сум Столенамов. Се слушаме во петок.